20 нови садници ќе ја красат улицата Благоја Тоска. Децата од основното училиште Братство Миѓени, во соработка со војниците од Тетовската касарна, спроведоа екоакција со која ги опфатија улиците Благоја Тоска и Борис Кидрич во Тетово. Иницијатори на оваа акција се граѓаните на местната заедница Борис Кидрич. Денеска се собравме тука да одбележиме ден на екологијата, се со цел да подигнеме свеста на граѓаните да фрлаат сметот на местата кај што се предвидени за нив. Мотото ќе ни биде, ниедно комунално предпријатие не може да исчисти толку, колку што ние граѓаните можеме да нафрламе смет на секаде. Планираме да ни биде традиција да ни биде, но таа традиција да биде што помалку со чистење, повеќе со украсување. На војниците им помагаа најстарите основци од Братство Миѓени. Ние сме учениците од училиштето Братство Миѓени, одделението 9.2 и тука во соработка со касарната сме да ја подигнеме граѓанската еколошка свест, бидејќи утре е Македонија без отпад. Денеска во соработка со касарната ќе чистиме улици, да им кажеме на граѓаните да ја подигнеме свеста за чист и убав град. Во рамки на проектот Македонија без отпад, во текот на утрешниот ден, низ цела држава ќе се реализира националната акција за чистење на отпадот.